полициското интензивно практикување на превентивното дејствување се темели токму на тие јасно дефинирани цели на Министерството за внатрешни работи, почнувајќи од таргетирањето на најакутните области, каде што превенцијата е нужна, потоа максималната транспарентност, мотивираност на граѓаните за поголема соработка со полицијата, воспоставување на уште поквалитетни начини за комуникација со граѓаните, со граѓанските асоциации. Младите не се свесни во овој момент. Може би и нивните родители не се свесни колку е важно овој аспект да се зачува. Меѓутоа, кога ќе дојдат во период на остварување на своите соништа од делот на образованието, па низ професионалните институции, тогаш се јавува проблем кој што не може да биде надминат, заради тоа што не може да се добие тако безбедносен сертификат. Барем до сега во мојот мандат не, но не значи дека нема. Сега малку децата имаат страф од мерките и казните. И доколку нешто се случи, најчесто се оди преку педагошката служба. Имаме училишен педагог, кој што односни психолог, кој што одговорен за тоа и гледаме тоа да се направи во рамките на детето, родителот и класниот раководител,